Назад во студиото, како што веќе најавив, Питар Колев од ГДУ, веќе со мене политиката секогаш е во фокусот, а речи си во секој период од годината и изборите се во фокусот. Кај нас овој пат локални во две општини, во декември за еден месец од сега пет кандидати ќе се тркаат за местото татко на градот под Исарот. Пет кандидати, како што споменав, сада сама ТМРО и днината во наши раце Интегра и еден независен. Зошто ГДУ нема свој кандидат на овие локални избори во Штип? Има неколку причини поради тоа што ние мислиме дека не треба да учествуваме на овие локални избори. Со најтака спортски жаргон, бидејќи слушав дел од вашиот спортски разговор до пред малку, за мене ова е еден абсолютно наместен надпревар, во кој што, за жал, нема да има судирни идеи за начинот по кој што го гледаме развојот на Штип, кои се нашите приоритети, што сакаме да постигнеме и така натаму, бидејќи повеќе од јасно е дека од последните парламентарни избори првите четири партии во Штип, тоа се ВМРО, ДПМНЕ, СДСМ, Левица и ГДУ, нема да учествуваат реално ВМРО, ДПМНЕ, Левица и ГДУ на овие избори. И поради тоа сметам дека до голема степен овој надпревар е некако со крај што се знае предвреме од една страна. Од друга страна, она што е суштинско за мене е дека така или иначе ќе бидат потрошени неколку така може би стотици, ако не и милион и нешто повеќе пари на граѓаните за некаква предизборна кампања од гледна точка на тоа дека за неколку месеци, после 8-9 месеци имаме редовни локални избори. Второ, условите на корона кризата и сето она што се случува околу нас, сметам дека тие средства наместо да бидат печатени мајчки, запалки, програми и така натаму и така натаму билборди, би можело да бидат насочени таму. И трето, кое што е апсолутно логично, кога ниту една од трите опозициони партии, ВМРО, Левица и ГДУ во Штип, не бараат избори, т.е. се подготвени да ги одложат изборите, не знам зошто толку владеачката партија, која што така или иначе и во моментот владае со Штип, настоива толку многу да одиме на избори. Јас ја разбирам таа политичка битка меѓу двајцата најголеми на политичкиот терен, ВМРО и СДСМ, но сметам дека овој пат може би треба да победи разумот, а не тесно политичките интереси на партиите без значење на тоа колку се големи или мали, и да се обидеме да излеземе од ситуацијата максимално разумно. Знаете, на неколку пати уште во политичката криза, кога имаше оној периодот со бомбите, неколку пати беа одложувани парламентарните избори. Знаете дека и парламентарните избори сега, во условите на корона, неколку пати се поместуваа како термини и датуми. Не знам зошто треба да се оди сега. Кој е решението? Велите уште 9 месеци до следните локални избори. Како би функционирала општината во тие 9 месеци? Дали тоа би било легитимно владење? Нели би се појавил проблем во сите оние постапки кога треба да се подпишува документи да функционира практично една општина цели 9 месеци? Кога има желба и воља во едно општество, секогаш може да биде најден, да се најде таков легитимен начин како да се излезе од овој правен вакуум. Сепак да не забораваме дека живееме во држава за која што едни од забелешките од Европската комисија е владење на правото. Кога ќе почнат да ми зборуваат ВМРО, ДПМНЕ и СДСМ за владење на правото и како сега во моментот е толку важно ние да бидеме абсолютно легитимни и легални пред уставот на Македонија и како ние не можеме да излеземе од целата таа ситуација, на мене почнува да ми станува смешно. Повеќе од јасно е дека во оваа држава тие два политички субјекти со нивното вечно другарче Демократската унија за интеграција секогаш кога имаат потреба за прекројување на законодавството ќе го направат така како што на нив им одговара. Прашањето е дали заслужува моментот да бидат потрошени во овој сегашен момент кога очекуваме зголемување на проблемот со пандемијата од COVID-19, да потрошиме пари за избори, и тоа локални избори во Штип, имајќи предвид дека до година ќе имаме редовни локални, и дали во целата оваа ситуација, кога реално
Ниту ВМРО ДПМН, ниту Левица, ниту ГДУ претендираат да има избори, настојуваат да има предвремени избори во Штип, дали социјалдемократите треба да бидат на таква позиција? За мене ова решение не е логично, повеќе е мотивирано од некакви политички интереси за пресметување помеѓу двајцата големи играчи на политичката сцена. Нивното ривалство е нивен личен проблем. Тие имаат милион варианти од тука натаму или до сега за овие 30 години, се судирале на политичката сцена и си ги измериле своите капацитети и можности. Прашањето е што ќе добијат Штипјани од тоа што ќе имаат во декември месец избори. Ето, јас ви гарантирам дека нема да добијат ништо, бидејќи политичките субјекти во Штип до голема степен се безидејни за тоа како треба се развива тој град. Ако забележите за последните 4, 5 па и повеќе години, ниту еден нормален, голем, сериозен инвеститор не дошол во Штип. Јас сум од Штип и ја познавам ситуацијата. Немаме сериозни капитални инвестиции. Беше предвидено изградба на брана на река Отиња, а изградбата на таа брана веќе за 30 или 40 години, ова е 107-миот пат најверојатно кој што се одлага поради немање на средства во буџетот, не затоа што некој не сака да ја изгради, поради пандемијата и паѓањето на приходите во буџетот и можностите за финансирање на капитални инвестиции е одложена во времето со нова динамика. И сега во едни такви услови, да одиме на избори во Штип и да потрошиме пари за рекламирање. Второ, ние реално и самите кандидати и тимови кои што би работеле би се ставиле во една многу деликатна ситуација. Знаете, ние се уште не сме се навикнале да водиме кампања преку медиуми или преку социјални мрежи и така натаму. Знаете, мислам, и на последните... последната кампања беше токму таква. Па не би рекол. Не би рекол дека беше точно така, бидејќи не се малку случаите во кои што пак имаше шетање од врата на врата, особено во помалите населени места, не беа малку моментите со од сосема друг карактер, кој што тоа е веќе минато завршено време, нели? И сметам дека ова решение кое што ни се нуди да одиме на секоја цена на избори во декември не е прагматично, не е релевантно. Далеку од тоа дека не треба да има надпревар политички или не треба да има политичка битка и да победи најдобриот. Далеку од тоа се разбира дека треба. Но прашањето е дали сега е моментот. Јас не мислам дека сега е моментот, затоа зедовме решение со колегите од Граѓанско-демократска унија во Штип да не учествуваме на овие избори. И се надевам дека лека полека со текот на времето и пандемијата ќе биде ставена под контрола. Се надевам дека ќе успее нашиот систем да издржи на овој притисок. Или на пролет, или до година во редовниот термин, нема никаков проблем да одиме на избори. Така или иначе, социјалдемократите и сега се на власт во Штип, веде градоначалникот или председателот на Советот е од нивните редови. Така да не гледам зошто да не може да се најде решение на ова прашање и да се одложи или пак евентуално да се оди кон редовниот момент за избори, редовниот термин за избори. ВМРО-ДПМН не оди на избори со изговор дека поради корона кризата, од она што можам да го забележам од вашето излагање дека го ставате фокусот повеќе на парите и на трошокот. Сметате дека немаме проблем со безбедноста, зборувам за корона кризата од здравствен аспект и бидејќи на почетокот ги споменавте овие 4 први партии заедно со СДСМ, ВМРО и Левица, ГДО секако. Зошто учеството, односно неучеството на ВМРО и Левица влијае на учеството или неучеството на ГДО? Па видите, тука ќе има голем проблем со излезноста и легитимитетот за избор на градоначалник. Ние видовме какво е искуството од парламентарните избори. Видовме дека излезноста беше историски, може би, најниска. И да одиме во еден надпревар во кој што само политичките армии, и во овој случај би било само политичката армија на социјалдемократскиот сојуз на Македонија, по оној стар, изработен македонски модел во кој што директорот на јавното предпријатие ќе ги нареди своите вработени со нивните семејства и ќе излезат на избори, сметате ли дека тоа се услови за нормален политички надпревар? Ние не се вознемируваме да се надпреваруваме и со СДСМ и со ВМРО-ДПМР и сме го покажале дека сме подготвени да водиме самостојна политичка битка. Но во едни вакви услови, која е логиката да правиме кампања, да се бориме сепак
Освен тоа што треба да потрошиме средства на граѓаните, на даночните обврзници, на штипи на, на нашата држава, ние ќе треба да инвестираме и средства кои што, имајќи предвид нашите скромни финансиски можности, би било еден многу сериозен предизвик. Јас ви зборувам чисто прагматична гледна точка. Без да навлегувам во тоа кој има интерес од тоа дали да има или дали да нема избори. И во случајот во кој што би имало избори, во случајот во кој што да нема избори, ГДУ не е до толку засегната страна во приказнава. Но прашањето е дали ние во нашето општество после 30 години можеме по едно прашање да постигнеме консензус. Станува збор за предвремени локални избори само за градоначалник. Советот останува ист. 13-10 е во Советот. СДСМ има апсолутно мнозинство. Значи, што и да на ИВМРО и да победи на изборите, хипотетички, кои што не знам до колку би можело да се случи во оваа атмосфера, но ето, хипотетички и да победи, како ќе управува општината, кога има 13, тоест апсолутно мнозинство социјалдемократскиот сојуз. Тогаш тип ќе влезе во уште поголема криза, бидејќи ние сме виделе дека македонските политичари не знаат да работат джентлменски во интерес на граѓаните, ќе почнат да се саботираат, ќе почнат да не си ги гласаат решенијата, па ќе стигнеме до полна блокада на општинскиот совет, па ниту едно решение нема да помине. Идеално решение да остане веде градоначалник. Најразумно е тоа. Председател на општина, на советот. Тој е председателот на советот кој што сега си е веде градоначалник, можеби да се направи некаква интервенција во законодавството, кога и СДСМ и Левица тие се парламентарно представени. За 9 месеци повторно да, ќе има избори. Може да се направи некаква законодавна корекција во која што ова прашање да се облече во правна рамка и се да биде како што треба и тоа да биде назначено дека станува збор само за овие предвремени парламентарни адхок некакво решение и може да се најде. И сметам дека тоа е разумното решение. Се друго за мене би звучело многу, како да кажам, премногу од момент на политички интерес и во тоа во моментот во кој што сакаме нели да се докажуваме кој колку каде зошто и како. Тоа е прашање кое што треба си го решаваме ние политичарите. Не знам зошто треба да влегуваме и во ваков трошок и во ваков ризик точно во овој момент. За 9 месеци споменавте повторно ќе има локални избори. Ќе учествувате ли на тие дури и ако еве најголемата опозицијска партија ВМРО ДПМН повторно реши дека не е безбедно и повторно ги бојкотира изборите? Значи, ако живот и здравје работиве седат така како што се во моментот, до тогаш има уште многу време и не знам докаде ќе стигнеме со сите овие проблеми. Но ако се стабилизира работата со вирусот, ако се стабилизираат ситуациите како целина во општеството и се создадат услови за реален политички надпревар, да, Граѓанско-демократската унија ќе учествува на редовните локални избори, најверојатно и со свој кандидат за градоначалник и со своја листа. Ние до последно размислувавме, имавме два варианти за кандидати за овие избори, но гледајќи ја целата ситуација, ова преголема напнатост и изгубеност во принципиелноста, во политиката, до голема степен може би не сакаме да допринесуваме за тоа некои да си бара алиби или некаков одговор, колку се легитимни или колку не се легитимни изборите со учеството на Граѓанско-демократската унија. Едноставно во овој процес не сакаме да учествуваме, иначе на наредните со сигурност. Што друго е останато како нерешено во Штип, со оглед на тоа дека во изминатите неколку денови од оно што можам да го прочитам од моите пријатели штипјани на социјалните мрежи, дека два дена во ек на пандемија со толку голем број на заболени, Штип остана без вода. Па да, ние повеќе се занимаваме со предвремените локални избори, отколку тоа дека во екот на пандемијата реално градот има проблеми со снабдувањето со вода во 21 век 2020 година. И јас не слушнав конкретни предлози и идеи од ниту еден од нашите политички конкуренти. Граѓанско-демократската унија неколку пати е зборувала за тоа дека мрежата по која што се транспортира реално водата за пиење е тотално остарена во Штип и има многу технички проблеми. Имаме сериозна, треба да биде направена сериозна анализа за тоа дали количините кои што ние ги добиваме како вода би можеле да ги покријат потребите на Штип. Но ова се прашања кои што не се прават во моментот кој ќе се создаде проблем, а овие се прашања кои што анализи и подготовки би требало се направат пред 3 или 4 години,
за да можеме денеска да бидеме подготвени за овој проблем. Повеќе од јасно е дека тој проблем е факт. И тој проблем е факт и со учество на ВМРО-ДПМН и со учество на СДСМ. И сметам дека и по тоа прашање треба да се работи на создавање на, ако можам така да се изразам, градска стратегија, која што стратегија да биде во наредниве 10, 15, 20 години и која што да биде еден од основните столбови на раководење без значење на тоа која политичка партија ќе биде на власт. Основните проблеми во една општина, како што се примерно проблемот со водата, со хигиената во општината, со социјалната дејност, образованието и така натаму, тие се 7, 8, 10 теми. Јас не гледам какви сериозни политички разлики би можело да имаме, ако навистина сите декларираме дека сме подготвени да работиме за интересот на граѓаните. Дали е интерес на граѓаните да немаат вода денес? Добро, има разлика од она за која што сме декларирани, а она што се случува, откако ке дојдеме на власт, ако може така да кажеме, тоа се случува во македонската политика. Многу ветувањата и разговорите предизборно не соодвесуваат со она што се случува по изборите. Бидејќи времето ни изминува, би сакала да ви поставам уште едно прашање. Во хотелот Хилтон се сретна опозицијските партии, села Мицковски, и веќе се шпекулираат колегите новинари дека е можно е на повидок да има и нова опозицијска коалиција за следните локални избори. Како гледате вие на една ваква соработка, ако го имаме, ако ги имаме предвид на станите што се случија во собранието? Во политиката многу често се земаат решенија кои што тешко може човек да ги аргументира. Би сакал да им посакам успех во тоа што тргнале да го прават. Ако мислат дека тоа е начинот по кој што можат да се спротистават на сите овие ситуации кои што се случуваат во општеството, во ред, тие имаат свои стратегии, свој начин на размислување. Мене некако ми недостасува идеолошката и идејната битка во македонската политика. Некако се е сведено на една чиста математика, бројање на гласови, кој колку, зошто и каде. Од друга страна е сведено на тоа кој ќе успее да преживее во даден политички етап или во дадена политичка ситуација, а многу малко обрнува внимание на реалната политичка понуда и тоа што предлагаат политичките партии. Седодека во нашето општество така правиме политика, се до тогаш ќе имаме вакви проблеми како што имаме во секоја една сфера од општественото живење. Сметам дека малку повеќе треба да се насочиме кон создавање на квалитетна политичка понуда, која што да биде идеолошки издржана и која што да може да мотивира што е можно поширок круг од граѓани да ја поддржат на евентуалните следни парламентарни избори. Нема ништо по-легитимно од тоа опозицијските партии да соработуваат, но дали ова е најлогичниот формат, не можам да кажам. Тие им посакувам сепак успех, најдобро си знаат за тоа како размислуваат и што сакат да постигнат. Мислам дека таму не е толку допирна точка идеолошкиот дел или заложбите, отколку што е чистата прагма за следните локални избори. Петар Колев, ГДУ, благодарам што утринава одвоивте време да дојдете во студиото на утрински брифинг. Секако така ни налага политичката состојба, па повторно ќе ве повикаме и во наредните денови, веројатно и околу изборите во Штип, во вашиот град. Ви благодарам уште еднаш за благодарам за поканата.